На 10 дена пред крајот на најголемата статистичка операција во Македонија, бројот на попишани лица во земјава се искачи на над 1 милион, соопшти Државниот завод за статистика. Заклучно со вчерашниот ден до 20 часот биле попишани 1 милион 37.309 лица, 323.286 домаќинства и 438.705 станови. Од диаспората преку апликацијата за самопопишување се регистрирале 193.370 лица. Но веродостојни ли ќе бидат податоците ако се знае дека попишуваните лица не оставаат никаков рачен потпис на податоците кои ги споделуваат? Може секое попишано лице, секој граѓанин кој што присуствува на пописот и кој што се попишува, може податоците да ги провери сам лично кој што се тие внесени внатре. Според тоа, останува дека тоа е една доверба на оно што е внесено внатре и дека податокот е веродостоен. Граѓанинот тој го и потврдува едноставно сам, попишувачот после тоа е должен да тој податок го внесениот го притисне и тој влегува во податоците на базата кои што се сопираат во попишаното население во држава. Истовремено, од политичката партија Левица објавија дека над 200.000 македонци одбиле да се попишат, а за да пописот и неговите резултати бидат невалидни, доволно е да недостасуваат податоците од само 50.000 граѓани, затоа што таа бројка влијае на конечните резултати, односно може да даде погрешни проценти. Од ДЗС демантираат, граѓаните масовно се попишувале, а бројките за наводни одбивања за попишување биле измислени, целосно неточни и немале никаков допир со реалноста. Експертите сметаат дека доколку не постојаат техничките проблеми со пописната апликација на самиот старт, досега ќе биле попишани над 1 милион и 200.000 граѓани. Пописот започна на 5, а треба да заврши на 30 септември.